На биеналето на македонската архитектура беа доделени наградите за 2014. Стручната комисија на годинешното биенале донесе заклучок никому да не му е додели наградата Гран При, бидејќи како што беше истакнато сите изложени дела поседувале големи индивидуални квалитети, но ниту едно не било на нивото потребно за највисокото признание. Сепак беа доделени другите награди и тоа за реализирана внатрешна архитектура од областта на архитектурата, проект од областта на дизајнот. На годинешното биенале се доделија и две специјални награди. Првата отиде во раците на авторите Дејан Ивановски и Филип Јовановски со соработниците Димитра Јовановска и Ивана Васева за проектот Монтажна галерија САС. Втората специјална награда им се додели на авторите Минас Бакалчев, Митхо Хаджипуља, Саша Таси, Јолета Бакалчев и Никола Стрезовски за објектот Православен храм Црква Свети Илија. Жири комисијата за проектот Монтажна галерија истакна: идејата за постоењето на паралелните светови, која провејува низ ова биенале, сигурно наоѓа подкрепа токму во овој концептуален објект, монтажна галерија, како единствено можно прибежиште на современата уметност и архитектура, настрана од се поагресивните влијанија на другите формални центри на општеството. Објектот, де факто, е скок во друга паралелна димензија, но таа е тука и е присутна, и доследно ја пренесува пораката дека само идејата може да е голема или мала, а не и физичките објекти. Дизајнот за галеријата на Центарот за современи уметности овозможува флексибилни и повеќе наменски просторни модификации, кои заедно со примената на ефикасни и ефтини конструктивни и монтажни решенија, максимално ја исполнуваат замислата за подвижна галерија, која има за цел да отвори нови алтернативни простори за уметничката и креативната мисла и да ја динамизира улогата на јавниот простор како место за средба на различните социјални заедници.